Во денешните минути за спортот разговараме со голманот на фудбалскиот клуб Шкендија, Костадин Захов. Добро утро, ви благодарам што прифативте поканата да бидете дел од денешниот утрински брифинг. Добро утро, благодарам и вас на поканата. Официјално шампион на Македонија, па прво мора ве прашам какво е чувството? Па, чувството е прекрасно. Ова е моја пета титула во Македонска лига. Имам две со Вардар и три со Шкендија, така да секоја ми е онака посебна. И ова во момент на пандемија беше тешка, поради тоа што многу често и од играчите паузира беа заразени со вирусот, но на крај, 4 кола пред крај, излеговме пред сите и ја освоивме титулата, така да пресреќен сум за тоа. Епа, ајде сега, кога ги споменавме толков број на титули, кое беше најтешко да се освои? Кое би го издвоила како посебно тешко или напорно? Па, најтешка титула беше у нас во Вардар, кога последниот надпревар одлучуваше кој ќе биде шампион со Хоризонт Турново, екипата од Струмица. И последниот надпревар се играше во Скопје и беше директен дуел. Кој победи, тој е шампион. И со Вардар тогаш победивме 5-0 со Хоризонт Турново и ја запечативме титулата, али до последен надпревар беше неизвестно. Ајде сега да се вратиме малку на последнава титула. Кој надпревар беше пресуден? Кога знаевте дека титулата се враќа во Тетово? Па, мислам дека со оглед на тоа што Шкупи беше позади нас цело време и мислам дека пред едно или две кола избегавме на 13 бодови пред Шкупи. Со тоа, не дека бевме осигурани дека сме шампиони, но се осети една атмосфера, едно задоволство и имавме доволно самодоверба да знаеме дека од 6 надпревари до крај ни требаат само 4 бода и бевме сигурни во тоа дека ќе го направиме и го направивме во најбрз можен начин. Во последните 2 надпревари победивме и математички осигуравме титулата. Дали ќе се подготвува Шкендија за европските квалификации? И како? Па да, мислам дека сега 15 мај завршува првенството и би требало почеток на јуни да почнеме со припреми. Сите знаеме дека има европско првенство и после тоа започнуваат квалификациите. Така да ја мислам дека ќе имаме припреми. Не знаеме сега поради короната дали ќе може да се патува, но секако ќе се припремаме добро. Имаме околу месец дена да се спремиме за тој надпревар и се надевам дека ќе имаме успешна сезона оваа година. За нас успешна е да влеземе во групите на Конференс Лиг или Европа Лиг, пошто мислиме дека Шкендија има квалитет за такво достигнување. Сега споменавме малку пандемијата, како одеа сите подготовки за време на пандемијата. Знаеме дека голем дел и од играчите во одреден период беа заразени, па беа правени промени. Каква е вашата генерална оценка за целата оваа измината пандемиска година, во која што направи навистина тектонски промени во спортот? Одеднаш се играат надпревари без публика, одеднаш има ротации кои не биле планирани. Како се справивте со сите овие предизвици? Искрено, јас сум задоволен со оглед на тоа што и многу други држави подклекнаа во некои организацијски работи, но у Македонија е добро што продолжи да се игра првенството и немаше поише од 2-3 месеци, мислам само од прошлата година се паузираше. Тешко беше да го мотивираш секој играч, затоа што сите знаеме нашиот 12 играч и публиката. Нормално дека фалеше тој, ден денес уште фали. Но сето тоа мора да го тргнуваме на страна и да се фокусираме на напредокот и на нашата работа, затоа што
не ни мислеме дека ќе дојде до таков случај, а многу за кратко време се смени условите. И не беше проблем само тоа што некој ќе биде заразен, после враќањето на некој од фудбалерите кои што има и симптоми, тешко се враќа во тренажен процес. Значи не беа само тие 10 или 15 дена пауза, се чекаше плюс уште 10-15, затоа и физички да закрепне и да може да биде оптеретен како што треба. И сето тоа, мислам дека влијаеше на резултатот, но на некои резултати, но ми се допаѓа тоа што има еден поголем ростер на играчи Шкендија и фативме добар чекор уште првата полусезона и од почеток до крај мислам дека бевме на првото место. И сега малку општо за фудбалот. Македонија доживеа историски успех со квалификациите на Европско. Дали сметате дека ваквиот успех сега отвора врати за дополнителна мотивација за идните генерации? Дали можеби досега бевме во некој круг на демотивираност, можеби не очекувавме голема победа во фудбалот, но дали ова ќе значи еден поинаков фудбал од сега па натаму? Па ја мислам дека ова треба сите фудбалски работници да го искористат и сите што знаат каде грешиле во работењето да направат уште подобра платформа за работа, затоа што ова што се случува сега, што е Македонија на Европско првенство, е од голема значајност и може да го подобри квалитетот во првенство. Сите знаеме дека што посилна лига носи подобри играчи за репрезентација. И јас се надам дека ова ќе крене мотивацијата и на федерацијата и на сите, кажа што се во фудбалот, кој може да работи на инфраструктурата, кој може да работи со мотивација, кој може да работи со помладите играчи, сето тоа да го искористи да во Македонија се крена на едно повисоко фудбалско ниво, што мислам дека заслужува. Македонија и не верува во такви успеси генерално, ја мислам затоа што никогаш не се случило, но еве докажа нашите момци дека може да се случи таков успех и мислам дека треба малку повеќе да веруваме во нашата нација, општо во спортот и да ги почитуваме спортистите и да се прави план како да се стигне до таков успех, не да се чека само на случајност или само на репрезентација или само на еден единствен клуб. Значи тоа треба како од федерацијата да почне, па сите клубови да имат една цел, затоа што на крај сите добиваме. Се на повисоко ранг ниво е македонскиот фудбал. У Европа со тоа се крева цената на сите фудбалери во Македонија и на самите сите што се во репрезентација. Така да тоа е од голема значајност за сите фудбалери и мислам дека тоа треба да го негуваме и да направиме стратегија како во иднина пак да се случи, затоа што видовме дека е можно. И за заокружување на овој разговор, мора да ве прашам каков е вашиот став за Суперлигата. Тоа беше една најава која можам да кажам предизвика голем број препукувања внатре во фудбалскиот свет. Па каков е вашиот личен став за ваквата идеја? Па искрено, ја надвор од мојата работа, фудбал, не гледам многу европски фудбал, нормално Лига Шампиони, али кога ми спомнаа другарите, пошто не прочитав за тоа, дека треба нешто да се направи вакво, не дека бев скептик, но мислам дека конкретно за некој фудбалер што би можела FIFA и UEFA да му забрани да игра за репрезентацијата, ја мислам дека не би прифатил за никакви пари било каква да е таа Суперлига, затоа што на крај од тие тимови што би требало да сочинуваат таа Суперлига, јас сум убеден дека играчите финансиски се добро обезбедени и нема да си дозволат да не играат за репрезентацијата, пошто тоа е го чекаш цела година, например, тој надпревар, те изиграш за твојата репрезентација и тоа играш со срце, со душа и тука нема
пари. И некој да те услови дека ти ако прифатиш да играш у таква лига, дека нема да играш у репрезентација, нема да се дозволи у клуб да игра за Лига шампиони и така натаму. Мислам дека преголем залак е тоа. Моје мислење е дека ако Лига шампиони не е атрактивна и некој друг сака некоја поатрактивна лига, може и тоа да се изнајде решение, али на крај да не бидат ни фудбалерите оштетени, ни федерациите, затоа што на прво место треба се гледа и здравјето. Ако ги преоптеретиме играчите да играат и во своето првенство, и за државата, и за Лига шампиони, и за таа суперлига, мислам дека само ќе се зголемат повредите на тие топ играчи, и мислам дека тоа треба да се балансира. Дали тие клубови што ќе играат во суперлигата, да не играат квалификации во Лига шампиони, да не ги играат групите, и да ги изиграат само завршните надпревари. Така да мислам дека ако сакаат луѓето во повисоките позиции, би можеле да најдат дизајнет решение. Генерално, моје мислење е дека му треба промена на овој начин на фудбалот. Ке има поатрактивен, поголема гледаност ке има, но не на тој начин со плакење пари. Мислам дека Перес тргна само финансиски да го направи тоа. За мене не е добар тој чекор, затоа што тука има и емоции, сите ни играме из репрезентации и ги сакаме нашите држави, и тоа не може така да се одлучи, али може да се изнајде решение. Захов, ви благодарам што одвоивте време утрина вам да се јавите во утрински брифинг, во нашите минути кои ги одвојуваме во спортот, и уште еднаш честитки за титулата. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас, пријатно.